Семејството ги повлекло обвинувањата за насилство од меѓуетничка нетрпеливост. Медицинската сестра им пружила рака и двете страни постигнале примирие. Случајот кој ја разбранува јавноста и отиде од една во друга крајност за само неколку дена. Веќе има разрешница, уверува директорот на клиниката за детски болести. Стручна комисија беше формирана за да ги утврди сите факти во случајот и да открие дали нехумано третирање или пак специфична здравствена состојба е причина за модринките кај тримесечното бебе. Сега има објаснување дека модринките на десната рака настанале ненамерно при земање крв на бебето. Веднаш по помирувањето помеѓу двете страни, комисијата престанала со работа, информира директорот на детска доктор Реџеп Мемеди, читајќи соопштение пред да се соочи со прашањата на новинарите. Вчера со иницијатива на директорот на Универзитетската клиника за детски болести, доктор Реџеп Мемеди, е реализирана средба меѓу родителите на четиримесечното доенче и медицинската сестра. Родителите на детето се покажаа доблесни и медицинската сестра изрази спремност за да се согласат дека настанот е повеќе последица на погрешна комуникација и недоразбирање и си дадоа рака на помирување. Откако се постигна помирување на двете страни, комисијата ја прекина својата работа. Да се слушнат и двете страни на приказната, па да се носат заклучоци. На ова повика министерот Таравари, откако пред неколку дена заедно со директорот на детската клиника отидоа во Сарај во посета на семејството, а потоа порача дека ќе има итно расветлување на случајот, а потоа и одговорност. Некакви докази дека намерно тоа е направено нема, така да ја кажав и на почетокот, да бидеме внимателни, да ги слушаме и двете страни. Не верувам дека постои здравствен работник кој што би бил подготвен да повреди дете од 3 месеци. Така да бидеме внимателни, да ги очекувам писмено да ги прочитам сите констатации на комисијата од клиниката за педијатрија, па повторно ќе ве известам сите. Директорот на клиниката за детски болести, доктор Мемеди, се огради од коментарите во јавноста со кои беше доведена во прашање професионалноста на медицинската сестра со деценија и пол работен стаж. Не одговори дали таа ќе добие извинување, но смета дека е исправно тоа што уште во петокот го посети семејството на тримесечното бебе. Тоа е нормално, значи, кога пациент се жали, апсолутно има приоритет пациентот, детето. Тоа беше викенд, требаше да се формира комисија, да се анализираат сите информации, податоци, апсолутно немаше потреба од брзање. Секое брзање не е во интерес на вистината. Значи, не сносиме ние одговорност за коментарите на индивидуалци. Значи, ние одговараме за конкретни, за официјални податоци кои ги анализиравме, информации и донесовме заклучок. Вчера се огласија и од Здружението на медицински сестри со апел да не се фрла сенка на професијата и да не се генерализира, затоа што така трпи фелата, а во моментов нема докази за нехуман однос со бебето пациент.